Преку првиот прилог од ова издание на Ритамот на градот ве водиме на летен камп за лидерство и демократија на кој што учествуваа битолските невладини организации Сфера и Феликс. Еве како ти го видоа ова искуство за нив. Представници од невладината организација Сфера и невладината организација Феликс неодамно отпатуваа за Струга каде се случи традиционалниот летен камп. Сфера учествуваше на еден летен камп, исто заедно со невладината Феликс. Значи кампо се одржува по повод работилници на тема лидерство демократија, но исто така и пожарникарство. Се одржа од 26 до 31 јули во Струга, значи во одморалиштето на Црвен крст. Од Битола значи учествуваа 12 учесници на возраст од 18 до 25 години. Кампот, значи, освен работилници на демократија, исто така имавме и на менеджмент. Значи, имавме учесници од Шведска, имавме од Финска и имавме од Босна и Херцеговина. Следни активности, значи, после летното кино, почнуваме еден хуманитарен фонд, значи, на Сфера и Феликс, заеднички фонд, на каде ќе може, значи, граѓаните доставаат во посебни кути, на посебни места, пари, и фондот ќе биде наметен за бездомници. Јас заедно со други тројца студенти, исто на политички науки во Скопје, кои што се членови на групацијата Феликс, бевме и присуствувавме и активно учествувавме на овогодинешниот летен камп во Струга, кој што можам да кажам дека од година на година станува се и поуспешен, заради тоа што учесниците веќе стекнуваат одредено искуство од топиците и работилниците кои што се одвиваат таму, и ефектот е навистина голем. Конкретно оваа година, значи, имавме доста спортски активности, меѓутоа имавме активности и теми како што беа лидерство, демократија, меѓутоа имавме и предлог работилници. Наш конкретен предлог беше со топикот со предрасудите, значи каде што секоја држава изработуваше собствен човек, каде што дел, односно екстремитетот телото, го разменувавме и на истиот пишувавме предрасуди кои што ги имаме секоја земја за секоја. И исто така, предлог на Унга Орнер, организацијата од Шведска, беше работилницата со правата на децата, каде што секоја група имаше можност да од повеќе од 30 права на детето да избери неколку, кои што смета дека се во моментот, како во Шведска, така и во цела Европа, најзагрозени. Учесниците на кампот задоволни од искуството што го стекнаа со тоа што беа дел од кампот. Се разбира, секој камп си има своја приказна, така и овој, откако се вративме, бевме исполнети со емоции по одружењето меѓу три земји, Македонија, Босна и Шведска, и се разбира различните активности кои ги има Феликс и Сфера како невладени организации од Македонија и Битола во овој камп. Многу дружење, секоја постано забавување низ игри, низ работилници и од страна на пожарникарството, исто така и од страна работилници посветени за детските права, за заштита на детските права, потоа значи запознавање со културните навики на секој од земите кои беа застапени таму, интеркултурни вечери, се она што ќе го направи овој камп незаборавен. Овој камп, како минатата година, беше многу успешен според мене. Имавме обучени партнери од Шведска и од Босна кои ни пренесоа многу знаење. Сега, значи, кампот се состоеше од два дела, теоретски и практичен дел. На теоретски дел дознавме некои, значи, најосновни карактеристики и работи кои што треба да ги познаваме во врска со пожарникарството и доколку, значи, избие пожар. За разлика од тоа, значи, практичниот дел беше многу забавен преку различни игри со вештачки чат кој не е воопшто, значи, штетен за нас. Стекнавме многу знаење и искуства, значи и покрај теоретскиот имавме и практичен дел преку кој преку игра и забава всушност дознавме некои нови работи за пожарникарството кои можат многу понатаму во животот да ни користат. Овој камп е традиционален и се одржува секоја година во хотелот на Црвениот крст во Струга.